Одлуката на тој управен беше да во петок повторно само итни да се примаат. Целта не ни е, нели, да не работиме. Еве ги повикуваме нашите пациенти во текот на денот да дојдат за хронична терапија да си препишат. Утре нашиот народ ќе биде примен само за итни состојби. Така да ќе бидеме во нашите амбуланти за се што им требаме, нели, тука ќе бидеме, но нема да се повторно да се користи мој термин. Така да можам да кажам дека очекувавме барем неколку точки да се придвижат, независно дали е режим на лекови, дали да се најави покачување на бот, никој не бара од утре, нека биде тоа од април, од мај, но сериозно да видиме нова методологија за начин на плаќање. Но ниту режимот на лекови не се помести, за казнената политика анекс не се направи нов, точките точно се одредени кои се за со фонд, кои се за со Министерство за здравство. Така да специјалистите се незадоволни во приватниот сектор за и тоа што буџетите не се поместени, има огромна дискрепанца. Матичните знаете за сите поскапувања кои што се случија во изминатиот период, никој не се случи да даде барем финансиска помош, значи нова сума да се израчуна како би се плаќале тие мали амбуланти, значи ништо конкретно не се помести. Во знак на револт одлучија матичните доктори и утре, нели, повторно само да работат за итни случаи.